Deniske bea dodeljeni sertifikati za odlično završen работен angažman za 6 naši sograđani ufateni su projektot opšto korisna работа za 2016. Godina. Da podsjetime, tije bea angažirani kako nevrbotini lica od ranljivi semestva, evidentirani vo Agencijata za vrbotuvanje najmalko jedna godina. Vo period od 6 meseci работеа на pruženje на elementarna pomoć и грижа на stari и изнемощени лица со oštetен вид, како и invalidizirani лица, koji се сами немаат никој покрај себе и им е необходна подршка и помош која опакеше. Набавка и достава на лекарства и други намирници за кои ќе се јави потреба. Потоа набавка и достава на храна и други необходни продукти за екзистенцијални потреби. Плаќањето на месечните сметки за струја, телефон, вода и слично, како и заедничкото дружење со лицата корисници на проектот, беше заеднички ангажман на овие лица. За ова работа тие добиваа надоместок од 6200 денари месечно, со вклучен персонален данок на доход и осигурување при случај на несреќа, при работа како негователи, помошник на давање на услуги во домашни услови. Вкупно инаку беа оплатени 24 крајни корисници. На денешната средба градоначалникот Панов меѓу другото рече дека резултатите се на вистина позитивни, бидејќи во постојниот контакт кој го имавме со корисниците, секогаш Хајнев имаше насмевка, задоволство и голема благодарност. Имаме примери и на продолжен ангажман на овие лица од страна на фамилиите од претходните акции. Инаку оваа програма за општо корисна работа која е финансирана од UNDP има за цел да го унапреди системот за обезбедување на социјални услуги на локално ниво преку надополнување на постојните или пак воведување на нови услуги. Панов, кој ги додели сертификатите, најави дека проектот ќе продолжи и оваа година од буџетот на општината.